Премиерот Димитар Ковачевски ќе има 12 советници. За колку пари ќе работат и кои ќе бидат нивните имиња, тој вели дека се уште било рано да се каже, но тоа биле високо квалификувани професионалци во своите области. Двајца од нив ќе бидат од Германија. Бројот на советници кој што јас планирам да го имам е помал од бројот на досегашните премиери кои што го имале. Тие советници ќе извршуваат работи во нивната професионална област. Сите од нив се со 20 плюс години на професионално искуство, меѓутоа јас не можам да ги објавам со оглед на тоа дека се уште не е официјално. Тимот од околу 50 советници кои ги имаше неговиот предходник Зоран Заев нема да остане без ангажман. Ќе работеле на задачи за кои се квалификувани во органите на управата. Дел нема да бидат советници, а дел ќе работат на линиски работи во организацијски единици според нивните квалификации. Како што е познато, екс-премиерот Зоран Заев беше критикуван поради тоа што за време на неговиот мандат ангажирани беа дури 54 луѓе, од кои 23 работеа како советници. Вкупната сума што граѓаните преку буџетот ја платеа за овој негов тим беше на 20.000 евра месечно или околу 246.000 евра годишно. Со оглед на тоа што Ковачевски нема да ги избрка овие луѓе, туку само ќе ги распредели, сумата за плати веројатно останува иста. Само за нив ќе треба да се додадат и платите на 12 мината нови советници. Просечните примања на останатите беа по 55.000 денари месечно. Инаку во текот на престојот на Илинденска, Заев како советници одреден период ги имаше и Зоран Верушевски, Цветанка Ласкова и Ленче Николовска, но и Љубе Бошковски и Джезаир Шетири, познат како Командант Ходжа. Последните двајца беа и на црната листа на Соединетите Држави.